Околу 200 деца повторно ќе бидат дел од Бадниковата поварка, што вторпат ќе се организира во Кочани на Бадник 6 јануари. Истата ќе се одражи веднаш после литургијата. Интензивно течат подготовките и пробите за изведба и пеење на песната Вечниот Бог, која што го најавува раѓањето Христово. Веќе се одржа последната проба, деталите се дефинирани, исто така и маршрутата. Имаме поголем број на пријавени дечиња за разлика од ланската година. Значи, поворката ќе се одржи на по завршувањето на Светата Божествена литургија на 6-ти на Бадник, значи некаде околу 9-9.30 часот ќе тргне од храмот посвете на Светиот Великомаченик Ѓорги, преку Стришени, улица Теодосија Паунов, кружниот тек кај Министерството за внатрешни работи. Од таму ќе се упатиме до градскиот плоштад и назад, нели, преку местото викано триаголник до храмот овде, каде што, нели, на дечињата ќе им биде приредена скромна трпеза и ќе им бидат поделени некои подароци од нашите добри луѓе кои што оваа година не ни оставија со своите не удостоја со секаква помош, логистика, финансиска, со реквизити, зашто бескрајно сме им благодарни, сакаат да останат анонимни, ќе го испочитуваме тоа. Ги покануваме, нели, сите дечиња и они кои што не се пријавени, може да се приклучат на поворката, сите родители, а посебно еден апел до верниците да излезат да ги поздрават бадникарчињата, бидејќи тие навистина се радуваат кога ќе бидат поздравени и кога, нели, ќе видат дека луѓето ги испочитуваат и го ценат нивниот труд кој што секако не е залуден и во слава на Бога. Од Кочанскиот храм Свети Великомаченик Ѓорги апелираат за Бадник да не се изведуваат пагански обичаи и да не се палат бадникови огнови на кои луѓето се опиваат и јадат мрсна храна, а со тоа самиот празник ја губи смислата, туку достоинствено и со постна трапеза да се помине Бадник и да се дочека Христовото раѓање Божиќ. Го истакна и распоредот на литургии за празниците. Литургискиот циклус веќе ни започнува од недела со празнувањето на празникот на светиот Наум Охридски чудотворец, утредната, нели, како што кажавме, бадниковите поворки и веќе од седми, нели, е големиот христијански празник Божик. Ќе се служи, нели, света литургија. Утредната традиционално неговото високо преосвештенство митрополитот Бргалнички Иларион ќе ни удостои со своето присуство и ќе чини началство на литургијата на второ ден Божик, исто така последниот ден посветен на светиот архидијакон и великомаченик Стефан ќе се одслужи света божествена литургија, што со што се заокружува, нели, оние да речеме Божикен литургиски циклус. Предходните години по разните мала улици се приготвуваат така наречените бадникови огнови, една практика која што не е во склоп со православната традиција според православното предание. Арсовски потенцираше и за бадниковата трпеза, која треба да биде постна со масло без риба, и укажа на оние кои можат да се причестат, а тоа се верниците кои постеле и кои имаат благослов за причест од духовниот отец.